Надлежните органи пред Плавнево продолжија истрагата на местото каде што се сруши полицискиот хеликоптер во непосредна близина на индустријската зона Север во Струмица. Се собираат докази кои може да бидат во корист за откривање на причините за несреќата во која 4 лица ги загубија животите. Ударот на хеликоптерот во антената, речиси сите го виделе. Сношти јас тук си бех во објектот и слушнав отеднаш звукови, знаеш, и стрчав на патот и видов хеликоптер, удри во антената, шо е, и падна и експлодира. И зек, мога да видам хеликоптер, дека, а усвари светло не имаш он. Ама јас хеликоптер не може да го видам, нели, дека и како. Ама кога удрива антената, видех, антената искри чина и авионот за минут падна доле. Несреќата се случи синоќи околу 22 часот. Очевици тврдат дека хеликоптерот летел неконтролирано околу 7-8 минути, при што удрил во антената и се струшил на земја. Јас од терацата гледах и мислеах дека нешто буче вонка, без светло, немаше никакво светло он. И едно време го гледах, може 7-8 минути без светло летава. И едно време падна, најверојатно удрил таа антената или барал помош негде да слета. Чувакот и буче хеликоптер беше овој и не се гледаше ништо, не беше ни осветлен, не беше ништо. Само чувак кога удрива антената, видех искри веќе во тропна и хеликоптерот одмахна. Струмица ја потресе синокешната несреќа. Голем број струмичани од љубопитство веднаш дојдоа на местото на инцидентот, каде интервенираа екипи на територијалната противпожарна единица од Струмица, но и од брзата помош.